Општина Пробиштип интензивно асфалтира мали улички во руралните средини. Во моментов се завршува со поставување на асфалт на улички во населбата Пробиштип во вкупна должина од 1,7 километри. Се врши завршниот слој, асфалтирање на уличките на дел од улицата Дамегруев, пошто ќе продолжиме со асфалтирање на улицата Ливашница, како и сите останати улички и во Барбаревско мало и во останатиот дел на селото Пробиштип. Убавото време дава можност интензивно да се работи се она што е планирано, а зашто општината обезбеди средства од собствениот буџет. Вредноста за овој проект заедно со поплочувањето на неколку улици со бекатон во Барбаревско мало ќе чини околу 6 милиони денари, пошто ќе продолжат градежните активности и на асфалтирање на улиците во населбата Калниште, како и сите оние улички кои што веќе се отпочнати со земјени работи во Злетово. Во меѓувреме завршено е поставување на канализациона мрежа на улицата Славко Баев и наскоро истата ќе се асфалтира. Освен овде, машините за асфалтирање денови веќе стигнати на улицата Гоце Делчев. Асфалтирањето на голем број на улици и патишта во Пробиштип е реализација на планот на општината. Ниту една уличка во градот и околните места да не остане земјена.